Веќе обвинителството имаше неколку соопштенија во однос на сообраќајната незгода и трагедијата во Ласкарци. Преземени се повеќе мерки, во моментов се вршат вештачења во делот на тој предмет и откога обвинителството ќе ги обезбеди овие докази, а во исто време, како што беше соопштено, веќе се повикуваат и сведоци во делот на незгодата, ќе може поконкретно да соопшти во делот на причините на незгодата, евентуалната кривична одговорност на сторителот или сторителите на кривичното дело. Во овој момент сѐ уште не може, обвинителството нема такви податоци да излезе со тоа кој ја има одговорноста во врска со конкретната сообраќајна незгода. Дел од материјалите што ги побара обвинителството се обезбедени од превозникот Дурмо Турс, дел треба дополнително да се обезбедат. Возачот на возилото е еднаш сослушан, меѓутоа тоа не значи дека не може и повторно да биде сослушан доколку се укаже потреба на тоа. Пријавите од МВР, исто така и целиот тој настан во делот на говор на омраза, обвинителството активно го следи и постапува во овие случаи.